Компанијата Кранфилд Фаундри со седиште во Девствените острови ќе гради леарница за челик и производство на челични производи во Пробиштип. Проектот ќе зафаќа површина од околу 8 хектари, а ќе се состои од производствен погон и административна зграда на 15.000 метри квадратни. Производството треба да почне за најдоцна една година. Овој инвестициски проект за Пробиштип и околината ќе значи зголемување на вработеноста, вложување во човечки капитал преку обуки и трансфер на знаење, зголемување на извозот. Воедно, ќе го поттикне домашното стопанство, односно ќе овозможи креирање на мрежа на локални добавувачи, кои дополнително ќе придонесат за економската благосостојба на општината. Станува збор за инвестиција од 15 милиони евра која треба да отвори 280 нови работни места со можност за понатамошно проширување. И поставување на втора производна линија во наредните 4 до 5 години, што ќе значи и дополнителни работни места за граѓаните, надвор од овие 280 вработувања. Одлуката да се инвестира во Македонија е резултат на едногодишни преговори со Кранфилд Фаундри. Разгледавме неколку локации во Европа, главно во Балканскиот регион и Источна Европа. Сметаме дека Македонија е најсоодветна за бизнис, главно поради локацијата, европската локација, лесниот пристап до пазарите во Европа и Русија. Во периодот што следи, општината и државата ќе треба да ја изградат потребната инфраструктура во индустриската зона Пробиштип, каде ќе биде сместен новиот погон на Кранфилд Фаундри. Кранфилд Фаундри е компанија основана од руски капитал, дел од бизнис групата Кранфилд, во семејна сопственост, чии основачи имаат долга традиција во металургскиот сектор во Русија. Леарницата во Пробиштип ќе ја гради холандската компанија Гемко во соработка со македонска фирма.